Целта на овие активности е да ги усогласиме профилите кои што се потребни на локално ниво, такви да бидат отворени во средните стручни училишта, за да може реалниот сектор да понатаму се обслужува со потребниот и необходен кадар кој што им е важен и за развој, но исто така и за одржување на економијата на локално и регионално ниво. Сметам дека овие средби течат со одличен успех, имаме одлични резултати од соработката помеѓу училиштата и компаниите и по остварување на овие средби, се со цел за наредната учебна година да понудиме програми кои што се соодветни за компаниите, но и компаниите да ги отворат своите врати за учениците од училиштата и некаде ќе отвориме дуални паралелки, а некаде ферјалната пракса ќе се одвива непречено и интензивно, се со цел да кадрот кој што ќе заврши понатаму средно стручно образование да биде полесно вработлив и да може да биде полесно абсорбиран во компаниите кои што постојат.